Сум Моника Стефановска, со карате се занимавам од својата шеста година, значи скоро 24 години, а љубовта кон овој спорт се роди сосем спонтано, значи после моите тренинзи по гимнастика, останував да ги гледам каратистите како ги изведуваат своите тренинзи и така спонтано, значи, се вклучив во овој спорт. Најдраги ми се достигнувањата, значи, на европските и на светските натпреварувања, како и на светските премиер лиги, а најдраго признание ми е признанието за најдобра помлада спортистка на Македонија за 2011 година. Каратето секогаш уживал голема популарност, како во оваа држава, така и на светско ниво, но од кога влезе во олимписките спортови, каратето, заинтересираноста за каратето, мислам дека се зголеми. Во нашава држава има голем број на клубови, голем број на деца кои што се запишуваат во овој спорт, како и голем дел на професионалци такмичари. Каратето се издвојува од останатите спортови поради тоа што освен физички што се, значи, освен што се грижи за физичкото здравје, така делува добро и на психата, на самодовербата, те учи како да имаш почит најпрво према својот противник, почит спрема себе, почит спрема сите членови на клубот и на заедницата. Во Македонија секако, како и за каратето и за другите спортови, најголем проблем се финансиите. Значи, држави што се на високо ниво во светското карате, многу вложуваат во овој спорт, значи го третираат скоро исто како и останатите спортови, што не е случај во нашата држава и на балканските земји, со што би издвоила Турција како земја на Балканов, што многу се грижи и ги негува каратистите. Календарот на Светската карате федерација беше многу изменет поради настанатата ситуација, но пред две недели ни најавија дека ќе се одржува турнирот Светската премиер лига во Истанбул, па сега се спремаме за тој турнир. Секако дека сакам да се потрудам да настапувам уште доколку можам, нели, доколку здравјето и годините ми дозволуваат, а понатака секако се гледам себе си како тренер.